Претставници од Ромскиот образовен фонд, од Асоцијацијата за демократски развој на Ромите „Сонце“ од Тетово, како носител на проектот, и Здружението на граѓани Рома Верзитас од Скопје, во соработка со партнерската организација за општина Кочани, Центарот за култура, комуникација и едукација на Ромите „Светла иднина“ и општина Кочани, доделија 27 паметни уреди за основно и 20 за средно образование со 10 гигабајти интернет за поддршка на децата Роми. Учениците од основното образование сите се од Основното училиште „Раде Кратовче“. Истата акција е дел од проектот „Подобрување на средината за учење на учениците во основно и средно образование“, кој финансиски е поддржан преку Ургентниот фонд на Ромскиот образовен фонд. Проектот ќе овозможи на најзагрозените деца Роми вклучени во основно образование да се стекнат со паметни уреди и 10 гигабајти интернет за следење на наставата од далечина. Целта е во летниот период да им се помогне на учениците кои што имаа одредени пропусти во периодот од март до јуни, додека се реализираше онлайн наставата, да ги пополнат тие празнини преку дополнителна настава, односно туторство, да им се помогне на родителите да ги запишат учениците во повисок степен на образование и да им се понуди техничка, односно IT поддршка, за да може успешно да ги користат овие уреди. Овие уреди се наменети за одредена група на ученици сега во моментов. Од септември тие ќе бидат во сопственост на училиштата и училиштата ќе може да располагаат со истите врз основа на потребите. Тоа значи дека ќе може да ги ротираат меѓу учениците, за да може да се искористат што е можно повеќе. На ниво на Република Македонија, вкупниот број на таблети со интернет картици и туторство кои што Ромскиот образовен фонд го донира на нашите партнери и ученици е 640 и со тој број веруваме дека ќе охрабриме и други општествено одговорни институции и фирми да се вклучат во оваа акција и да го поддржат образованието, кое што е сѐ поизвесно дека од септември натаму ќе продолжи повторно онлайн. Ургентниот фонд е наменет за 16 држави каде што оперира Ромскиот образовен фонд, меѓу кои и Македонија, во соработка со партнерите на локално ниво, Асоцијацијата за демократски развој на Ромите „Сонце“ од Тетово, која ги покрива децата од основно образование, и Здружението на граѓани Рома Верзитас од Скопје за средното образование. Во периодот од јуни до август, они ќе добијат, значи, 27 таблети со 10 гигабајти интернет и плус 10 гигабајти интернет, значи два пати ќе добијат, 2 месеца толку интернет, и ќе имаат можност заедно со локалното училиште и наставниот кадар да ја проследат пропуштената настава во овој период, затоа што таблетите се даваат на реверс. До 31 август дечињата ќе ги вратат таблетите во сопственост на училиштето, а потоа, согласно, нели, како ќе има новиот протокол на Министерство за образование и наука, ќе можат понатаму исто така деца да се служат со истите таблети. Освен тоа, ние, Ромскиот едукативен фонд обезбеди 210 таблети кои што Рома Верзитас и понатаму ќе продолжи да додели во следните периоди, во следните неколку дени во останатите градови за средношколци Роми, матуранти Роми кои што ќе продолжат понатаму во високото образование. Децата се идентификувани од страна на партнерските организации во соработка со училиштата во Куманово, Кичево, Кочани, Берово, Битола, Прилеп, Штип, Виница и Делчево.